тезата дека утре ако ги внесеме Бугарите во устав, петки ќе имаме сегде и дека нема да има никаков проблем. Не е точна. Не е точна и е лага. Зашто? Заради тоа што во европскиот извештај точно ти се констатира. Имаш пропусти во борбата со корупција, дека е зголемено нивото на корупција. И тоа нема ако ги ставиш Бугарите, пак ќе го имаш истиот. Тие од Европска унија не се као тебе. Сега реков, сега не. Не, во европскиот извештај точно се констатира дека имаш јавен долг од 62,5%. И пак ќе го имаш. Немој сега ти као, ама ние све направивме, сега затоа што не ги ставаме Бугарите, а они нас не ругаат. Не е така. Они меѓу другото ти викаат, треба да ги ставиш и Бугарите заради тоа што си земал обврска како држава. Ти можеш да спроведеш таа обврска, ама сите овие други ќе ти останат пак исто. Не е сега тоа као ние, знаеш, многу работиме, ама овие од Европска унија не не сакаат, затоа така ни викаат нас у извештајот. Ти забораваш да кажеш дека во извештајот на Европската унија стои дека системската корупција и небрежност дека довеле до трагедијата во Кочани. Го забораваш тој момент. Кочани ќе ти остане. Без разлика колку и да мислиш дека се заборавило, си победил и така натаму. Ќе ти останат и други делови во кои што де факто имаме назадување.